Емисијата Мода со Сергеј Варошлија користи фотографии преземени од социјалните мрежи Facebook и Instagram, кои се јавно достапни. Пред поставување на било какви лични фотографии на профилите на Instagram и Facebook, внимателно прочитете ги условите за користење, политиката за податоци и политиката за приватност на Facebook и Instagram и условите за услуга на Facebook и Instagram, согласно кои телевизијата не е одговорна за нарушување на приватност, тајност на лични податоци или авторски права пред користење на јавно достапни фотографии од интернет. Добровечер, драги гледачи, со мене Сергеј Варошлија во уште едно издание на темата мода во Студио 1. Денеска ќе погледнеме неколку светски трендови, ќе погледнеме што се случува со некои од јавните личности, како изгледаат од нашата естрада, ќе погледнеме неколку Инстаграм профили и ќе прочитаме едно писмо. Така да мислам дека може да дојдеме, а кој сака за почеток прв да се јави, молим! Доаѓа Ѓаволот носи Прада или доаѓа Мерил Стрип? Која доаѓа Мерил Стрип, тоа значи дека ќе зборуваме малку за еден светски тренд кој е едно време присутен. Ајде да видиме за што станува збор. Чак, станува збор за малите торбички. Сите модни куки ги извадија овие мали ташнички. Значи, се многу и многу се трендовски, меѓутоа треба да имаат функција, треба да имаат поента кога ги носите. Односно, треба да се одвојат од целиот ваш стайлинг и целиот аутфит или концептот во кој што сте фотографирани. Ова ни го пласира модната куќа Марк Джейкобс. Чак, ова ни го пласира модната куќа Фенди. Нема тука машки и женски плик торби, така наречени, не така наречени, него станува збор за унисекс парчиња, ова може да го носат и мажи и жени, меѓутоа сите овие плик торби или мали торбичиња, ако можете да приметите, имаат на нив некаков си печат кој ги прави да може да ги носите на секоја комбинација и преку ден и навечер. Чак. И имаме брендот Off-White, кој е многу модерен помеѓу младите. Ја има оваа торба во малку, може би, поголемо издание, меѓутоа повторно остава впечаток на плик и на писмо торба. И се многу модерни, како што беа своевремено модерни написите на маиците, и се уште модерни, така да кога имате некаква си порака на вашата ташна или на вашата торба или на вашата писмо торба, како сакате крстете ги, е многу фенси и е многу ин и изгледа многу кул. Само звончето за нијанса, погласно не слушам ништо, ало? На Мерлин Монро и за свигеат овие ташнички. Така е. Е сега, ја покажувам често во емисија, меѓутоа има и зошто. Ајде, чак. Па погледнете ја, Каролина, драги гледачи, овие се нови фотографии. Мислам дека се денеска или, ако не се лажам, денеска, може би вчера, објавени. Деко можеш сам да ги свртиш сите тие три фотографии пополека, јас ќе го прокоментирам тоа што е евидентно и што е очигледно. Прво, се е направено со толку многу вкус, толку е многу ин, толку е трендовско целото тоа издание, таа боја на тој фустан, како е искомбинирано со тоа оверсайз, палто, целата нејзина префинетост. Значи, тука станува збор за материјал, зборувам за фустанот, кој е релативно провокативен и е сензуален. Има чипка, има деколте, има шлиц, е многу тенок, да не речам и транспарентен. Меѓутоа, кога на тоа ќе му дадете вие една ваква нота на женственост, една суптилна поза, една убава софистицираност, едно нешто што го има Каролина, што се вика личен печат, што не ги вулгаризира нештата, а повторно ги покажува во една убава женствена форма, тогаш апсолутно сте ин и сте многу во тренд. Овој изглед е многу почитуван од сите познавачи на модата. И ова е дефиниција за еден, тоа што го зборувам јас, автентичен, женски,
многу убав момент на покажување на женската сензуалност. Не можам да не ја прокоментирам тука колку е добро на место на косата, изгледа минимално, браво дека таа фотографија, изгледа минимално средена и не знам колку обрнувате внимание на шминката, колку е суптилна таја зеленикава нијанса на нејзините очи, меѓутоа колку тоа е добро искомбинирано во целата фотографија, колку е убаво изфотографирана менгушите како детал и колорот многу добро истои на Каролина. На Каролина истои се, заради тоа што она се прави многу добро дозирано. Не е дека јас немам лична желба да ја видам Каролина во некој боди и настегана во некој латекс и со некоја коса до земја. И притоа мислам дека има и начин како Каролина да го изнесе тоа и повторно никогаш нема да изгледа вулгарно, али ќе изгледа атрактивно. Меѓутоа тоа не е Каролина. Каролина е ова и тоа го прави на одличен начин. Аплауз, браво. Молим. Еве. И Мадона и даде аплауз. Така е. Така е. Е сега. Што имаме за денеска? Следно да видиме. Кој сака да се јави, кој сака да доаѓа. Молим. Еј. Well. На, а? Да. Имаме две девојки. Ги проверив нивните Instagram профили, а две сестри, две судбини, братучетки, другарки, како и да ги крстам, не е битно, мислам заради тоа што се викаат со исто презиме, мислам дека се некаков си род. Проблем. Па да, може би е проблем, меѓутоа да, проблемот е што се многу згодни двете и се многу атрактивни и имаат некои парчиња, некои фотографии каде што изгледаат супер, а имаат некои парчиња каде што не се модни катастрофи, не можам да кажам дека се тешки модни катастрофи, меѓутоа се некако премногу естрадни. Ајде да погледнеме за што станува збор. Чак. Немам тука никаква замерка. Тука сакав само да ви покажам колку е она убава. Убава на лик. Убава шминка, фина фотографија, фино е стилизирана, минимално, едноставно. Значи, станува збор за девојка која е многу убава. Покрај што е убава, ќе видите колко е она згодна. Меѓутоа, next! И убава е, има убави гради, има убаво деколте, кое е покажано на многу лош начин. Тука шминката, белиот дел кај окото со црвената уста, тоа деколте со белите букви на ракавите дава еден момент на вулгаризација на сето ова, наместо да даде момент на женственост. Заради тоа мене не ми се допаѓа оваа фотографија. Молим. Why no? И на Анджелина не ми се допаѓа. Па погледнете колку е згодна у суштина. Значи, еме убава, има убави гради, има фантастична линија на тело, има убава коса, оди по некоја тенка линија, значи, она сака да ја следи модата, сака да ја прати, знае некои работи да ги погоди како што треба, меѓутоа прави некои работи како што не треба. Тука јас лично немам никаква замерка. Солиден е тој едноставен црвен фустан, искомбиниран со црвени салонки, окей е косата. Да, е деколтирана, е у чак позиција, малце е манекенка да бидам, меѓутоа, на нејзината линија на тело и како она испозирала, ова дефинитивно стои. Да видиме. Next. Е, сега, овде мене нешто не ми е јасно. Што е тоа од оздола? Некоја црна мачка со пукната душа ли? Гори има некаква боја на коса, од оздола има некоја си друга црна шушната боја на коса. Повторно, убава е на лице, убава фина шминка, али нешто косата и е тука, драги гледачи, мачка со пукната душа, поготово црна овој дел горе. Не ми е јасно што се случува на оваа фотографија, не можам да детектирам конкретно. Молим. Е, Мерли Монро ти вика, фино да одиш да се исчешлаш и такви фотографии кога нешто не е идентификувано. Знаете како? Да не ми е толку сомнителен кајшот од непознато потекло, да не ми е толку сомнително тоа ГГ, тоа Гучи, да ја сликал професионален фотограф,
да имала добра позадина, добро осветлена позадина, заради тоа што кога се облекувате вака, кога се настегате вака, притоа сте згодни и настеганоста ви стои, тука мора да внимавате како ќе се изфотографирате. Значи, она гледала нешто што се случува по насловни страни, по едиторијали. Овој изглед многу е добар ако го фотографирате на некоја си дневна светлина или ако се фотографирате на некакво си светлово колор или на некаков си неон. Не сум љубител јас на овој изглед, лично. Меѓутоа, оваа девојка некако успеала тој момент да бидам старлета, да го извади на некој малце повисоко ниво. Добри се наочарите, има среќа што е стварно многу згодна. Молим. You've been a very bad girl. A very, very bad, bad girl. Да, лоша девојка, bad girl, вика Бионсе, меѓутоа подразбираме што сака Бионсе да каже bad girl. Мислам дека ви и вие разбирате. Повторно имаме тука утка во позата. Модната комбинација, црвената јакна со тие црвени лаковани латекс или што и да се панталони, црвена торба, многу и многу трендовски, многу модерно. Многу ќе беше подобро, пошто гледаме дека е згодна и атрактивна, оваа фотографија да не беше сликана од позади, да се гледа задникот, да се сфотографираше во оваа комбинација барем од профил, да се сфотографираше како оди од напред. Ќе беше супер. Вака некако си е уништила самата себе си или линијата и го уништила стајлингот кој е многу урбан и е притоа многу кул. Знае нешто, ама не знае да ги направи работите да бидат добри до крај. Next. Не е лош тој фустан. Не ми се допаѓа ова тука околу вратот. Многу ќе беше добро само да паѓаат тие карнери од тој дел каде што и се градите. Се да завршуваше со таа транспарентна блуза со се ракавите. Тој детал ми смета многу. Тие лесни материјали наредени како карнери се ин, се трендовски. Тој детал многу ми смета. Црвениот кармин ми е преагресивен во овој случај. И косата можела да се потруди малку повеќе, косата да ја даде една или да ја изфенирам равно или убаво да ја накрши или евентуално да ја собере во некоја елегантна пунџа. Пак имаме тука пример каде што нешто видела, нешто знае, ама не знае како да го истурка тоа до крај. Чак. Next. Е, тука не знаела ништо дефинитивно. Ова е изглед пејачка од 2000-ти години. И како што може да примитите, девојката може да облече се на собственото тело, меѓутоа е многу битно, ја видовте у неколку разни изданија, и улично, и вакво, и такво, и понастегана, и помалку настегана. Вака не. Оваа прозирна блуза со таков брус халтер, шминката не, косата не. Шминката и косата се најстаромодно нешто на оваа фотографија. Молим! Кој каков парадокс. Тие што немаат убави гради, ги истураат и ги сликаат и ги прават чуда. Тие што имаат убави гради и може да ги сликаат многу убаво и да имаат многу убаво деколте, ќе го направат тоа на многу лош начин. А ги има основните елементи да изгледа добро, освен ноктите. Ноктите на оваков стайлинг, не. Косата залижана, рамна. Шминката солидна. Црвениот кармин треба да е единствениот детал кој ќе одвлече внимание кога вака се стилизират. Белиот фустан е одличен. Ноктите се ужасни. Лошата работа е, не е проблемот тука во деколтето. Проблем е во длабочината, во должината на деколтето. Ова деколте на таков фустан треба да заврши буквално, драги гледачи, не треба се гледа овој дел тука помеѓу градите. Треба само да е некој 3-4 сантима по собрано или по прибрано, по убаво скроено
и онак изгледаше веројатно супер. Меѓутоа, предпоставувам дека сака да покажува малку повеќе голопје и има добро тело, нека го прави тоа, али тука веќе остава некаков си впечаток на невкус, тука остава веќе впечаток на вулгаризација, а нема потреба од исто заради тоа што е доволно атрактивна и нема потреба да ја преекспонира сексуалноста или да ја вулгаризира. Молим. Што ржиш ти? Што ржиш ти? Што ти ржиш? Ради тебе што те гледаат така настегана, ради пјачките што ги гледаат настегани, ради сите што ме гледаат во хоп позиција, они после мислат дека се звезди, дека се родени за звезди и после се насликаваат така. Што ржиш? Чеки, ја да те прашам тебе. Дај деко дзвони на Северина, те молам да прашам ја нешто. Што ржи тука? Само мало неко ме зове. Јас те барам, кој те зове? Ајде, јави се. Ало? Ало? Ало, жено, па не можеш ни роаминг да добиеш, али знаеш да се настегаш, аман само правиш проблеми. Ало! Не, а слушнав Северина, убаво, нека ми се јави уште еднашка. Не слушам што вика. Не слушам што пее. Погласно да ми испее. Молим. Така е, да, имам право дека е у Северина проблемата, изгледа во камион повторно на миксетата е влезен Самара, некој дух што и прави некој имаджинејшнски таму работи, па ја замајува таа миксета. Да, овдека девојкава истата. Ми ги скина жиците ваа Северина. Нема, пресовршена и многу ја сакам и заради тоа што сега вака ќе се префрлам од едно на друго, мене лично сака да ми пукне душата и ми е многу тешко. Таа коса со тој реп, окей. Локацијата чудесна, не толку страшна. Фармерка Хеланка, окей. Штикла, окей. Кајш, непознато потекло, неидентификувано. Предпоставка дека станува збор за Гучи фейк. Сако, одлично. Прслук, без везе. Се заедно, не. На сето ова, сакото да беше закопчано, да не се гледаше голиот стомак, да беше некако поедноставена целата варијанта, веројатно ќе изгледаше добро повторно, правено, недоправено, видено, невидено, лошо, спакувано. А парче по парче, ништо тука не е страшно, освен мојата предпоставка дека е тоа фейк Гучи кајш. Молим! Е, тука сериозно не е во ред. Тука сериозно не е во ред. Повторно. Гледала, не знаела што, како, па го направила тоа на неизвин начин. Преагресивна шминка за боди во неон колор. Неонот и таквите флуоресцентни бои, дали се зелени, дали се жолти, дали е на плаво, дали се на розево, се многу модерни и се многу ин. И да, се комбинираат тие вака со тренерки. Меѓутоа, не треба да изгледате као да тренерките ви се на соблакање. Она, драги гледачи, изгледа тука као да тргнала да се соблака, па успат испозирала и ја испосликале. Да, веројатно треба да се види мал дел од телото, меѓутоа не толку. Тука изгледа као да тргнала да прави физиолошка потреба. Да бидат тренерките подкачени погоре, ќе беше подобро. Next! Молим! Мерли не сака да каже ништо на Мерли. Не е јасно ваа мода со смкнати тренерки. Е, тука е веќе подобра. Тука е веќе подобра, али повторно не е доволно добро за да биде модно. Тука супер што го ставила палтото. Тука тренерките се горе доле на место, не паѓаат на земја. Репот, окей, зошто агресивна шминка? Зошто црвена уста?
колку ќе беше добро, колку ќе беше атрактивно да немаше толку шминка на овој изглед. Стварно ќе беше многу кул и ќе изглед, поготово ако беше фотографирана надвор во некое си дневно издание или нека и ноќно, меѓутоа да е со добро осветлување. Шминката го расипува целиот овој изглед, а сите парчиња сами за себе се ин. Next. Еве оваа фотографија е мој фаворит. Еден од незините изгледи. Тука изгледа на вистина и женствено, и сензуално. Убав устан, убаво ја прати линијата на телото, многу убава должина, убави салонки, фина коса, фина шминка. Оке, е тука се. Next. Еве, да видите уште еднашка дека она е убава природно, меѓутоа нема потреба да става толку многу шминка, заради тоа и оваа фотографија се наоѓа овде. Next. Еве уште едно нејзино стилизирано издание кое мене лично ми се допаѓа. Добар е тој црн фустан, ако е краток, добро е деколтето. Штиклите, односно чевлите се фантастични. Косата ѝ е убаво направена. Преагресивна е шминката за мој вкус, поготово потенцирам повторно за што е убава и е згодна, нема потреба да става толку многу јака шминка. И толку е атрактивна, да, тука мене локацијата ми боде очи. Кога изгледате вака елегантно, зашто да седите на скали и на, да не речам, бетон на тоа, на мермер, што иде? Не. Молим! Да, дијавол се смее. Е, сега, девојкава, има и сестра Судбина. Чак! Е, драги гледачи, добро, сестрички, па си делат све, предпоставувам. Еве, сестра е како го искомбинирала бодито. Предна витка на коса, тие црсци у коса не, прејака шминка. И она, за разлика од сестра ѝ, предходно фармерките барем и стојат, не личи дека ќе паднат. Малце е као чак, малко е настегана, накршена, нешто не е во ред, ама тоа не е основниот проблем. Чак, следна фотографија, еве ја сеја тука у друга поза, видела повторно нешто, не знаела и не знаела да го направат добро да биде тоа до крај. Таков колор, таа нијанса на лимон, жолто, зелена, со таа нијанса на фармерки, не. Сестра ти подобро го имаше искомбинирано истото боди со тренерките. Ова боди не се тренира, браво! Ова боди не се комбинира со такви фармерки, ама и не се раздава бодито, односно, не мора, можда имаат они и две бодиња, можда имаат и 3, 4 и 5 купиле бодија. Меѓутоа, изгледа како да е истото и си го подавале и се утепале од сликање и се доведуваат самите себе си во една незгодна ситуација. Јас немам против ништо да се позајмите ако вие некоја сестра или се блиски и да го сликнете тоа парче и да го искористите. Меѓутоа, кога се толку впечатливи парчиња во прашање како што е ова боди, тогаш не смеете да го давате на никого заради тоа што изгледа многу ридикулозно и изгледа многу незгодно. Анджелина Джоли, неке такви ситуации незгодни да се гледа, па можда сте го раздавале после и по други да правите фотосесии. Не! Ало! Многу незгодна ситуација, вика Анджелина. Еве ја тука сестра Судбина. Гледате, они се двете стварно многу згодни, многу се атрактивни, се сликаат на слични локации, меѓутоа фали нешто, фали некаков момент на на мода. Фали некаков момент на екстра стил, фали момент на добра фотографија, фали момент некој да ги посоветува да имаат подобра шминка, да имаат добра поза, да им направат поубави коси. Очигледно сакаат да се сликаат, сакаат да бидат блогерки, имаат тела, згодни се многу, стварно ќе кажам и двете, меѓутоа нешто фали, некој што се вика онака сенс за нешто повеќе, не знам дали го имаат, ќе видиме понатака ќе ги посветам нивните профил, имаат потенцијал, ама нешто ми е комсиком са све ова мене. Next. Еве, а па со бодито. Па добро, не е дека и јас менувам алишта секој ден. Меѓутоа, пак ќе кажам, кога имате вакво експлицитно парче, екстравагантно, толку, тоа се слика еднаш, два пати и енде.
И повторно убава е овдека, нема лоша шминка, убава е косата. Сомнително капче, суприм, непознато потекло, фейк, моја процена. Next. Е, овде е одлична. Овде изгледа фантастично од сите неизини изданија до сега. Значи, мене ми е, од една страна ми е криво, од друга страна ми е многу драго, кога ќе видам дека има девојки кои ќе успеат да го дадат некако најдоброто од себе, меѓутоа тоа ќе е у блинк. Тоа ќе е само на една до две фотографии, а на другите фотографии ќе се граничат на некоја си линија со малку оној така наречен квази старлета изглед. Овде изгледа супер, супер шминка, супер коса, супер јакна, многу урбано, многу кул. За ова секоја чест, браво. Молим. Еве и Мадонати даде аплауз, а сега Самара е опседна миксетата, многу гласно да даваат аплаузи сите. Да, е сега, да видиме што имаме сега следно. Мислам дека доаѓа време при крај. Кој сака да ни се јави? Молим. Ти сега ќе кажеш дека да, ќе се одјавуваме полека, добро, ти не направи ништо. Ти знаеме дека не си крива, ти си мила и си драга и си најпрекрасна. Меѓутоа, пред да се одивам, јас сакам да ви прочитам едно писмо. Чак! Вика вака. Сергеј, добра ти вечер. И јас, вчера ја скратив мојата коса, многу слична како на Джей Ло. И денеска се сликав за пасош, без да ја видам Нејзе. Лела е за пасош се наслика како Джей Ло. Незината фотка која ти ја покажа денес е сега. Сега ми е готово, ха-ха-ха. Леле, готово е, драги гледачи. Чим ми е неа готово и мене ми е готово. Поздравче многу, те сакаме сите во мојата фамилија, само многу малку трае емисијата. Како бре малку трае емисијата? Па 25 до 30 минути на дневна база. Како малку, па да се избудавам ли? Па ја знам дека вие сакате да ме гледате тука и како се ударам. И има некој од вас што стварно ја верувам дека би ме гледале 24 сата на ден. Како и да, јас ќе ви се заблагодарам за убавиот коментар. Чека да видиме кој сака да се јави сега. Хало! Еве, Дженифер Лопес ти се јави! Драги гледачи, еве Дженифер Лопес ти се јави заради тоа што ти послужила како инспирација за нејзината коса, а мене Дженифер Лопес ми служи за инспирација само да се врстам вака трас, да отидам таму во другиот дел и одма да се вратам назад. Ке ви се заблагодарам, се истргав ја малце, ке ви се заблагодарам за на вниманието. Ке ви посакам убава вечер и останете на програмата на 1TV со мојот колега господинот Александар Чомовски, карши мене спремен во студиото, а со мене се гледаме утре во уште едно издание последно за оваа недела. Поздрав и убава вечер. Strike a pose.